Хрватскиот амбасадор во земјава Златко Крамариќ денеска во посета на Велес. Пред крајот на својот мандат, вели периодот поминат во земјава му е еден од најубавите. Со градоначалникот Шадиев разговараа за можностите за продолжување, но и продлабочување на досегашната успешна соработка. Rado ću se vraćati, imat ću puno razloga da se vraćam u Makedoniju. Радо ќе се враќам секогаш во Македонија. Верувам дека во иднина ќе имам многу причини зошто повторно да ја посетам Македонија. Ова не е збогум, само започнува една нова епизода на која ќе работат некои други луѓе. Јас и понатаму ќе бидам дел од манифестациите и проектите кои што ќе се реализираат со Хрватска. Ете го споменавме Самобор, град кој што е можне важен за македонската култура поради Рациновата Бели мугри. Zbirka vašeg sugrađanina Beli Mugri. Чадиев денеска истакна дека соработката со Хрватска е на високо ниво. Самобор, градот каде е отпечатена Рациновата Бели мугри, а воедно избратимен град со Велес, е само една од релациите. Се надевам дека и следниот амбасадор што ќе дојде на Република Хрватска во Македонија ќе ни биде гостин, ќе оствариме средби и нашата соработка помеѓу збратимените градови од Хрватска и од Македонија, конкретно Велес, Самобор, добрата соработка со Пула, а веќе и со Вараждин сакаме да почнеме некои соработки, ќе оди во нагорна линија. Амбасадорот Златко Крамариќ, по вокација македонист, извесен период предавал македонски јазик и книжевност на Универзитетот во Осијек. За Македонија, вели, го врзуваат убави спомени, меѓу кои добивањето на почесно Рациново признание.